Едно од најпознатите и најмодерните во последно време расстройства на вниманието е АДХД или синдром на дефицит на внимание и хиперактивност. Недостатокот на внимание со или без хиперактивност, кога е без хиперактивност е АДД, е невроразвојно нарушување кое се карактеризира со симптоми на невнимание, импулсивност и хиперактивност, кои се во спротивност со развојниот стадиум на детето. За да се постави диагноза, однесувањето и тешкотиите поврзани со АДХД треба значително да влијаат на функционирањето на детето. Како резултат на тоа, појавата на АДХД се поврзува со најразлични проблеми на детето, тоест сиромашни училишни перформанси, интерперсонални проблеми, а подоцна и во животот и проблеми околу професијата, вработувањето и така натака. Според тоа, раната диагноза ќе ни овозможи да имаме можности да интервенираме уште во раната возраст, која што ќе го подобри квалитетот во понатамошниот тек на животот како млад човек и понатаму како возрасен. Кај некои индивидуи симптомите со тек на време се повлекуваат со возраста, најчесто оние хиперактивните и импулсивните синдроми, додека други имаат перзистентни симптоми и придружни проблеми и во зрелата возраст. Преваленцијата на АДХД се движи од околу 5% кај децата и 2,5% кај возрастните според АПА. Во детството момчињата 4 пати повеќе се диагностицирани со АДХД од девојчињата, а во зрелите години овој однос се изедначува. Ова е така бидејќи момчињата имаат поголема хиперактивност за разлика од девојчињата, а со тоа тие се и имаат поголема веројатност да бидат забележани и препратени на диагностицирање. Овдека на нашиве простори, па не само на нашиве, дури и во светски рамки, според мене, моje лично мислење, за да овој однос биде 4:1 во насока на почесто кај момчињата, мислам дека е и стилот на воспитување, односно наметнување на машките и на женските улоги уште во најраната возраст, па така девојчињава нели ги воспитуваме да се мили, фини, сладки и кротки, а момчињава ги воспитуваме да бидат нели мажи, силни, срчани, брзи, бесни и така натака. АДХД е излечива состојба и во ќе ви закачам и прашалник за проценка на АДХД доколку сакате да го разгледате, иако најдобро е проценката и диагнозата да се врши од страна на психолог или на матичен лекар кој што понатаму ќе ве упати доколку има потреба онаму каде што треба. Симптомите на АДХД се селективно внимание и меморија. Тој одлично се фокусира на она што му е интересно, ама има изразено лоша концентрација кога треба да извршува секојдневни обврски, особено училишни обврски, односно да ги завршува оние нели општествено наметнати обврски. Има расеаност, лесно го попречуваат било какви надворешни дразби што немаат врска со задачата која што моментално ја извршува, има импулсивност, значи реагира одма брзо без размислување и хиперактивност. Имаше набрзо еден твит, се разбира, хумористичен беше, вика од кога ја измислија хиперактивноста, немам видено невоспитано дете. Има ите каква поврзаност на начинот на кој што го воспитуваме детето со начинот на неговото однесување, и тука јас би сакала да дадам едно мое лично мислење на поврзаноста на технологијата со појавата на АДХД. За жал, во денешно време, во 2020 година, ретко гледаме дете кое што не користи смартфонија. Ќе се фатам на мобилните телефони. Јас сум мајка на 3-годишно девојче и знам колку значи некогаш она така наречена дигитална дадилка, кога имате потреба во моментот нешто да извршите, макар и
физиолошка потреба, па најлесно е еве го телефонов погледај 5-6 минути ќе се вратам. Знаете дека ќе биде на местото каде што сте го оставиле без да биде пола кујна извадена надвор и така натака, ќе си седи детето на телефонот најверојатно, но кои се последиците од тоа? Нашите деца денеска не користат само 5 минути мобилен телефон, погледуваат нешто и толку, туку со мобилен јадат, со мобилен пијат, со мобилен спијат и така натака. Често, бидејќи се наоѓам во таа возраст каде што врсниците ми се горе-доле од прилика мајки на мали деца, често слушам, па детето не може да јаде ако не користи телефон. Значи, за детето да не може да јаде без мобилен телефон, вината е во нас, кои што сме го научиле и сме му го дале мобилниот телефон за да може детето да јаде. Што е проблемот со мобилната технологија и каде е поврзаното со АДХД? Прво, за едно детенце да се развива здраво, да се развива креативно, тоа со очињата треба да следи се што се случува околу него. Буквално нааголо 360 степени околу неговата оска, да прати, да слуша, да ги користи сите сетилни органи и да слуша што се случува. Кога ќе му го дадеме ние смартфонот во рака, неговите очиња и неговото внимание, сите негови сетила се сконцентрирани на 10 сантима и на ништо надвор од тоа. Она што е најстрашното, можеби, тоа е брзината со која што и достапноста на содржините кои што сакаат да ги гледаат. Ние, например, нашите генерации, јас сум 88 родена, да не зборувам за повозрасни од мене, кога сакавме да гледаме одреден цртан филм, ние освен ако не ни го пуштат на видеокасета дома, и за тоа пуштањето на видеокасета траеше 15-20 минути додека се најде касетата, додека се пушти, но ако сакавме да гледаме некој цртан или некоја емисија која што се прикажува на телевизија, ние знаевме дека, да речеме, серијата или емисијата, цртанчето е денеска во 7 саат и само тогаш, доколку се уклучам на одредената програма, можам да го гледам цртанот. Денеска тоа не е така. Децата имаат за дел од секунда достапност на било која содржина. Како сакате кај едно дете да се развие можност за внимание и да се развие можност да се сконцентрира, да причека, да има трпение за одредено нешто, ако тоа со телефонот саканата содржина за дел од секунда ја наоѓа, пушта видео на YouTube, за другиот дел од секунда може веднаш да го смени видеото и да пушти друга содржина. Да не зборувам за содржините кои што денеска ги гледаат, каде што многу малку гледаат цртани, повеќе гледаат јутјубери, а јутјуберите се прилично малку скоро контролирани во однос на содржината која што ја снимаат во нивните видеа. Друг проблем кој што се јавува е еднонасочната комуникација. Значи, детенцето кога гледа во телефонот, само телефонот му зборува и само телефонот му кажува, а детето само со сетилата гледа и ништо не му враќа на телефонот. Значи, го нема оној разговор, каде што преку разговорот децата ги на здрав начин ги оформуваат, ги испознаваат емоциите и така натака, туку само прати што телефонот му кажува. 21 веќе, факт е дека ние сме сите зависници од телефонија и од социјални мрежи. За жал, видеово го снимам во време на COVID пандемијата и пред почетокот, септември месец е пред почетокот на онлайн наставата. Факт е дека општеството и ни наметнува да користиме мобилна технологија, но кај мали деца апсолутно е непотребно ние да сме тие кои што му го наметнуваме телефонот. Јас знам дека сте средношколци, но за некоја година ќе бидете и во улога на родител, во улога на тетка, во улога на постара сестра или брат сте можеби сега и така натака. Не велам дека детето воопшто не треба да има контакт со мобилната технологија, со смартфонијата, затоа што по друга страна, кога сите имаат контакт со одредено нешто, па ако не му го давате воопшто телефонот, тоа и ќе одскокнува од она што, нели, нормалната во наводници средина, она што повеќето го прават. Но
давајте го телефонот, но сето тоа да биде дозирано. Да биде со договор, окей, во 1 сат ќе изгледаме 2-3 цртана, не знам, ќе изгледаме цртан, или пред спиење во ред, пред да легнеме ќе изгледаме едно цртанче и толку, и по претходен договор на кој што вие ќе си се придржувате на истиот, да си се договорите и да си го испочитувате, што е најважно, тој договор. Ви благодарам на вниманието.